На денешното судење за случајот Пулс беа презентирани материјални докази во процесот, над 60 писмени извештаи од извршени обдукции на настраданите. Обдукциите покажуваат дека кај повеќе од педесетина лица причина за насилна смрт е труење со јаглероден моноксид. Кај четири од жртвите, експертите по судска медицина констатирале насилна смрт предизвикана од компресија, односно силен притисок на градниот кош, што укажува дека биле згмечени во толпата. Освен задушувањата, дел од извештаите сведочат за директно влијание на екстремно високите температури. Најблиските на загинатите реагираа на тврдењата на бранителите дека кај дел од жртвите како причина за смртта било и присуство на кокаин, марихуана и алкохол во крвта. Нашите деца не се мртви од конзумација на алкохол и дрога. Причината за смрт, согласно досегашните наводи, се поврзани со изложеност на чад, токсични гасови, услови кои доведуваат до задушување и тешка интоксикација, а со употреба на алкохол или други субстанции. Бараме ваквите тврдења веднаш да бидат поткрепени со официјални токсиколошки анализи или да се повлечат, како и судот да реагира соодветно со цел да спречи изнесување на непроверени информации во текот на постапката. Пожарот во дискотеката Пулс во Кочани избуна на 16 март минатата година за време на настап на групата ДНК и претставува една од најтешките трагедии во поновата историја на земјата. Судењето го води судијката Дијана Груевска Илиевска, а обвинението го застапува тим од 15 јавни обвинители.